По протестната нота до бугарскиот амбасадор во земјава, Македонија ќе очекува и извинување од официјална Софија за неистакнување на македонското знаме при посетата на председателката Селјановска Давкова на Софија. Протестната нота до амбасадорот инаку нема да биде врачена од министерот Муцунски, туку од страна на директорот на директоратот за регионална соработка, велат извори од МНР. Истите извори додаваат и дека во пресрет на средбата Селјановска Радев сите детали биле договорени меѓу кабинетите, односно заедничка средба и фотографирање само во работниот дел од канцеларијата на бугарскиот председател. Но протоколот кај нашиот источен сосед одстапил од договореното. Додаваат дека недостигот на реакција од македонска страна во тој момент бил од почит поради авионската несреќа која се случи во Бугарија. Истите извори велат и дека биле свесни за ризиците, но останале на своите позиции, а доколку Бугарија не се извини, ќе покаже неевропски пристап. На иста линија е и премиерот Христијан Мицкоски. Она што е поважно за мене е што Европа и светот можеа да видат на отворена сцена, а тоа го очекувавме, кои се вистинските намери на водството во Софија. Не се вистинските намери Бугари во Устав, тоа е најмалиот проблем. Таму малку поголема, или да бидам попрецизен, многу поголема е потребата да покажат мускули и да ги покажат своите вистински намери. И уште еднашка Европа и светот можеа да видат дека не е Бугарите во Устав вистинската намера на официјална Софија, туку многу повеќе од тоа. Мицкоски инаку со владина делегација на 19. септември патува за Брисел, каде, како што велат извори од МНР, на билатерални средби ќе се разговара и за наоѓање на решение за деблокада на македонските евроинтеграции, а ќе се отвори прашањето за уставни измени со одложено дејство. Во дипломатијата нема гаранција за успех, но ќе бараме решение. Сметаме дека заклучоците не треба да се менуваат за да се применат уставните измени со одложено дејство, но потребно е менување на францускиот предлог, односно француски предлог плюс. Немаме доверба дека ова ќе биде последна одстапка која ќе се бара од нас, велат изворите од МНР. Сепак оттаму додаваат дека македонската делегација во Брисел нема да патува со формален предлог за промена на францускиот предлог, туку преку разговори и диалог ќе се нудат предлози и ќе се бараат решенија.